Добар ден, криптоентузијасти. Како што ветивме, ќе работиме на техничка анализа во текот на овој ден. Во десниот агол може да погледнете основните теми на кои што ќе поразговараме. Со тоа што со оглед на фактот дека се уште не е подготвено нашето ново лого со сонцето од Кутлеш како и нашиот кавер. Во меѓувреме ќе мораме да го ставиме на позадина, додека ги гледате нашите видеа со цел кој што има проблем да се пријави. Така да да почнеме во текот на ово видео. Прво ќе разговараме за потенцијалните Black Swan настани. Сакам да објаснам во ситуацијава дека моментално немаме толку, да речем, блиска опасност од она што би можело да се случи со ситуацијата со Genesis. Сакам да го објаснам тоа на кратко. Потоа ќе поразговараме малку околу DXY со оглед на фактот дека имаме очекување за следниот состанок со Федералната резерва. Кратко исто така и S&P 500 сакам да го опфатам со цел да видиме што се случува моментално со овој индекс. Значи многу битна работа која што денес сакам да поразговараме е зошто е потребна корекција. Значи што поскоро добиеме корекција, толку подобро за нас. Ќе поразговараме за тој дел малку повеќе, со оглед на фактот ќе опфатиме неколку различни чартови, да видиме каде се ногаме и што очекуваме понатаму, како и ќе погледнеме на брзина макроанализата, каде се ногаме на оној чарт на месечно ниво кој што ни го дава многу јасно циклусот на биткоин, како и самата лайков акумулација на дневно ниво. Со тоа што дополнително би сакал да офатам и некои од индикаторите, посебно оние кои што веќе ни покажуваат дека се ногаме скоро надвор од она најповолно поле за купување на биткоин, заедно и сами дека биткоин е лидер на пазарот и нормално дека овие индикатори првенствено опфаќаат самиот лидер. Сега, прво и најбитно оно што сакам да го објаснам е, како што рековме и сами, а тоа е ситуацијата со Genesis. Значи Genesis Creditors Sued DCG and Barry Silbert. Проблемот е што оваа ситуација се комплицира, се повеќе. Сега, проблемот е што се комплицира, но во исто време е добро затоа што истата нема да на некој начин одекне сега. Зошто го велам тоа? Проблемот не беше да се поднесе банкрот. Проблемот беше доколку одлучат да не поднесе банкрот, а да ги искористи средствата кои што ги поседуваат моментално, како во нивното главно портфолио, така и во нивното венчер портфолио, со цел да го вратат овој долг кој што моментално го имаат кон своите кредитори. Така да во случај тоа да го направеа, имаше на некој начин многу голем одлив на средства на пазарот кои што ќе можеа да доведат до потенцијален пат повторно. Во оваа ситуација, кога веќе е почната постапката, каде што веќе знаеме и сами дека Genesis поднесе постапка за банкрот, односно оној Chapter 11, така е познат во нивното право, значи во оваа ситуација фактички нема да добиеме веднаш продажба на средствата. Зошто е тоа така? Значи истата ситуација и со FTX. Значи FTX веќе од ноември па до сега, значи цели 2 месеци се уште немаме постапка во која што ќе се продадат овие средства. Така да истата ситуација ќе биде и со Genesis, односно се уште имаме време во кое што целата оваа процедура треба да започне, да биде во тек, па да се одреди начин на кој што истите ќе се продаваат, да се одреди кои ќе бидат кредиторите кои што ред на кредитори кои што треба да бидат обештетени, така да далеку сме од тоа да имаме продажба на средствата кои што ги поседува Genesis. Односно, во оваа ситуација со цел да се оддалечиме од моменталното дно на биткоин, е подобро што Genesis поднесе за банкрот, затоа што ќе биде потребно подолго време за овие средства да бидат вратени на пазарот преку продажба, со цел да бидат подмирени кредиторите. Тоа е една многу битна работа, но интересна работа во целата ситуација е што тоа го направи само Genesis. Се уште самиот DCG со нивниот венчер портфолио, оние огромни суми кои што ги гледавме на Ethereum Classic и слично, значи тие се уште се во потенцијална ситуација да бидат продадени во случај да DCG сака пред време да намери дел од овој долг. Со тоа што гледаме дека DCG моментално, ова се нови вести, значи 25 јаnuари, тоа е само еден ден пред оваа анализа, веќе отпуштиле 500 вработени низ целата DCG со цел да ги намалат трошоците на самата корпорација. А замислите кога вие должите билион, а се попирате на тоа да отпуштите луѓе со цел да може да направите нешто повеќе во однос на она да го вратите долго, значи можам да кажам дека 500 луѓе се отпуштени далеку од враќање на 1 билион, но како и да е. Еве гледаме значи дека ако се ќе да го спомнавме претходно, дивидендите за сите оние кои што имаат практично удел во самиот DCG се запрани со цел да се направи што може поголемо штедење, со цел истите да може да соберат капитал кој што би бил потребен за враќање на моменталните доверители. Сега, главниот проблем е ова. Значи секи DOJ моментално прават значи односно инвестираат
прават истражување дали има злоупотреба и дали има commingling of funds, односно дали компаниите кои што спаѓаат во DCG помеѓу себе препраќале средства, нешто слично на оно што моментално беше најдено со FTX и Alameda, така да доколку тоа се утврди, тоа ќе имаме уште поголем проблем, но нели, сега за сега, со ваквата ситуација во која што моментално само Genesis поднесе за банкрот, на некој начин сме заштитени од потенцијален пат во оваа ситуација, значи барем во тој дел се уште овие доверители ќе мораат да чекаат додека судот понатаму не одлучи дека треба овие средства да бидат ликвидирани, кои што ги поседува Genesis, со цел да бидат вратени. Нормално со ова DCG е имплициран, затоа што DCG е фактички еден од најголемите сопственици на Genesis, така да DCG наследува и голем дел од овој долг, и поради оваа причина овие два, да речем, две институции кои што моментално прават истражување за DCG, тоа не е добра вест, но како и да е, DCG е еден од најдолго време, значи првиот на некој начин голем инвеститор во крипто секторот, кој што во оваа ситуација знаеме и сами дека кога си толку време на пазарот, голема веројатност е ако си дел од самиот Wall Street, дека нема да те задеваат толку колку што би било доколку е некоја друга компанија. Така да поради оваа причина не очекувам многу од овие истражувања, посебно со оглед на фактот дека истите сек знаете и сами прават истражување во FTX, во однос тоа дали има некаков тип на commingling, дали има некаков тип на криминал, и не знам колку пати направиле ваков тип на истражување и не нашли ништо за на крајот FTX да колабира и да кажат не знаеме од каде, ова не ни е јасно, нели? Тоа е капацитетот на СЕК и нормално да не забораваме уште еднаш дека worst case сценарио секогаш го имаме Justin Sun, кој што го поседува Трон, да улета на некој начин и да помогне во одржување на Grayscale фондот, кој што е и најголемиот проблем доколку се дојде до ликвидација, односно овие 163.000 биткоини, кои што доколку би удрили на пазарот би бил голем на некој начин проблем, но како и да е, добро е тоа што самата Valkyrie заедно со Justin Sun се овде да бидат бекап во случај такво нешто да се случи, да го превземат самиот Grayscale GBTC фонд и на тој начин да помогнат во целата оваа ситуација. Значи моментално катастрофата е на некој начин одложена со тоа што имаме ситуација во која што Genesis само што поднесе за банкрот, но оваа процедура треба да трае. Исто како што моментално го рековме тоа и со FTX, каде што гледаме дека се уште немаме продажба на средствата, истата ситуација со Genesis. Но порано или подоцна ова мора да се случи, така да имајте го превид, ние и понатаму ќе продолжиме да ја следиме оваа ситуација, затоа што ако не е сега, тоа може во иднина да се одрази лошо на пазарот, но пак ќе кажам, подобро е да се одрази во иднина со оглед на фактот дека ќе имаме поголем простор за евентуална корекција од она што моментално го имаме за да предизвикаме ново дно. Така да во оваа ситуација, ако мене прашувате, тоа е доста добро. Значи, се додека не формираме ново дно, ние официјално сме во добра, позитивна страна на овој bear market, односно и да имаме корекција понатаму, само ќе ни дозволи, барем нас како тим, да купиме уште повеќе крипто, да речем, проекти со пониска цена доколку тоа се случи понатаму. Затоа и ви реков, се уште постојат неколку настани кои што потенцијално може да направат голем пат, но тоа не значи дека ќе направиме ново дно. Првиот е Genesis, вториот е исто така продажба на средствата од FTX, затоа што и FTX поседува голем обем на средства. Значи, знаете и сами моментално се најдени околу 5 билиони нови средства скриени од страна на стафот на FTX и на Alameda. Така да овие средства порано или подоцна ќе мораат да бидат продадени со цел да бидат намирени доверителите. И тоа е потенцијален Black Swan евент кој што нормално се надеваме дека нема да предизвика масивен колапс и ново дно. Значи нормално никогаш не можеме да го знаеме тоа, но моментално шансите се многу мали, со оглед на фактот дека се повеќе и повеќе се движиме нагоре и гледаме дека сентиментот се менува. И третиот најбитен е самото значи на некој начин враќање на средствата од Mt. Gox. Со тоа што враќањето на средствата, ако се сеќавате, беше одложено до март. Значи ви го покажа тоа како вест, сега нема да повторуваме повторно. Идејата е дека се уште оние огромен број на 120.000 биткоини, 120.000 биткоин кеш ќе бидат вратени значи во текот на март и нешто подоцна, со оглед на фактот дека рокот за пријавување на тоа каков тип на средства сакате да ви бидат вратени со оние кои што се погодени од Mt. Gox хакот беше пролонгиран до март. Така да на некој начин сега во овој момент немаме некој Black Swan евент кој што директно ни виси над глава за да добиеме некоја голема корекција и тоа ако мене прашувате е доста добра работа. Сега, тоа е првиот дел. Значи генерално од овие три потенцијални Black Swan евенти се уште немаме некој кој што
може да ни направи, нели, доколку не добиеме изненадување, се уште нема некој што може да ни направи голема штета во моментов. Тоа е доста добро, така да ќе имаме време да се коригираме нагоре пред да добиеме корекција во случај некој од овие да се исполни во блиска иднина. Следно за кое што сакам да поразговараме, DXY и самата ситуација со Фед, со станокот, односно што се очекува, затоа што исто и ова е еден од оние големи значајни настани кои што денеска е 26 јануар, ќе се случи за 5 дена од денес, односно на 1 февруар. 31 јануар и 1 февруар фактички се е овој дводневен состанок на Федералната резерва во кој што истите ќе треба да одлучат што ќе прават со rate hikes. Значи, нема да напоменуваме што представуваат rate hikes, оние кои што следат нашиот канал веќе знаат, само на кратко, значи rate hikes е посебен тип на некој начин инструмент кој што Федералната резерва го има во Америка со цел да ја регулира, да го регулира supply-от на пари, односно колку долари имаме на пазарот. Со тоа што колку помал е supply-от на пари, толку се намалува и самата инфлација која што моментално е доста висока во Америка и досега имавме неколку пати, значи знаете и сами, зголемување на овој на овие rate hikes постепено, нели, на 1 или 2 месеци, со тоа што моментално вкупната количина на rate hikes е 4,5%. Значи и самиот пазар верува дека максимум на покачување на rate hikes би бил 5%, со тоа што значи самиот Фед на состанок кажа дека можеби да дојде до 5,5 во однос на тоа како ќе се однесува самиот пазар, но сега за сега поголемиот дел верува дека тоа ќе биде само 5 максимум, со тоа што моментално веќе го имаме гласањето, односно скоро е финализирана онаа анкета која што имаме постојано на FedRate, значи на investing.com, знаете и сами имаме анкета која што следиме постојано, во која што 98,3% од испитаниците, а тоа се нели најчесто бизнисмени, компании и инвеститори, кои што веруваат дека од 4,5 ќе добиеме зголемување за само 0,25%, што е релаксирање на пазар. Зошто го велам тоа? Значи гледате и сами дека претходно имавме 5 последователни месеци во кои што овој rate hike беше зголемен за 0,75%. Што значи дека Федералната резерва го држи високо нивото на страф на пазарот и нели луѓето не сакаат да се задолжат во моментот кога rate hikesот се толку високи. Зошто е тоа така? Затоа што моментално доколку земете кредит, да речеме, директно од Федералната резерва, вие треба да вратите 4,5% провизија фактички, значи камата, на она што сте го земале. Со оглед на фактот дека тоа вие не можете да го направите директно со Федералната резерва, освен ако не сте комерцијална банка, тоа значи дека вие треба да вратите уште поголема каматна стапка, затоа што комерцијалните банки кои што ги земаат овие пари, мораат да качат над 4,5% за да имаат некоја разлика на профит во каматните стапки кои што ги добиваат од нивните клиенти, затоа што и они се клиент на Федералната резерва. Така да, ако они земаат кредит по 4,5%, вас би го понудиле по 6, 7, 8% со цел нели да фактички имаат и они некаков профит. Така да моментално самата економија е премногу, значи гледате, заплашена е, премногу, значи на некој начин собрана, тоа што го прави самиот Фед, со цел да ги исплаши луѓето и да престанат да земаат нели заеми, на тој начин и да ја смири самата инфлација. Значи колку е пожива самата економија, толку и инфлацијата е повисока и обратно. Колку повеќе самата економија се намалува, со оглед на фактот дека на некој начин тоа би било скапи се парите во моментот, затоа што имате преголема камата доколку позајмите. Значи во оваа ситуација секој доколку би сакал да искористи некаков тип на кредит или дели да се прошири на пазарот, би размислил два пати со оглед на фактот дека се високи каматите. Поради оваа причина, значи моментално имаме таков тип на контрахирање на самата економија. Сега, со оглед на фактот дека претходниот rate hike, кој што беше нели последниот во претходната година, беше 0,5%, затоа и добивме ваков тип на релаксирање на пазарот. Зошто е тоа така? Тоа значи дека Федералната резерва постепено ја менува својата политика од хокиш, односно на контрахирање на самата економија во давиш, односно на ослободување, на проширување на самата економија, иако тоа не е завршено. Значи, самото тоа што постепено имате намалување на овие rate hike кои што доаѓаат во следниот месец е доволно да се намалува и самиот страф на пазарот. Значи, со оглед на фактот дека веќе намалуваат, сакаат да кажат дека скоро се дојдени до посакуваната rate hike со цел да се намали инфлацијата. А тоа моментално ни го покажува и самата инфлација, со оглед на фактот дека добиваме уште од јуни, зборуваме за CPI инфлацијата, која што е она популарна инфлација, која што ги содржи сите услуги и добра и суровини, каде што во оваа ситуација од јуни имавме 9,1, се намалува постепено, а моментално сме стигнати до 6,5, со тоа што последното намалување беше за 0,6%, што е одлично и што дополнително дава на Федералната резерва
до знаење дека моментално рейт хајксот делуваат. Со тоа што поради ситуацијата која што се случила со инфлацијата во 70-тите години, до сега многу пати го објаснив во овој дел, значи Федералната резерва веќе напомена дека нема да сака да ја намали оваа рейт хајкс порано од она што моментално се очекува, само заради тоа што, значи само заради тоа што доколку го направи, тоа може да се повтори онаа ситуација од 70-тите години во кој што поради ваквото прерано намалување имаме повторување на инфлацијата, односно доколку ги симне рейт хајксот рано, како што тоа го направило во 70-тите, имаме повторување на инфлацијата која што се дигнала уште повисоко од претходната декада, така да поради оваа причина и самите значи во Фед, оние кои што представниците на Федералната резерва заедно со чермен Джером Пауел најавија дека значи самиот рейт хајк ќе биде задржан на високо ниво во одреден временски период, се додека не видат дека конечно инфлацијата се вратила на посокуваните 2%. Со тоа што во оваа ситуација значи имаме еден контрадикторен елемент, значи да не поменеме прво и за кор инфлацијата, која што исто така се намалува и тоа значително, значи имаме намалување за 0,3% последователно веќе 4 месеци поред, што е многу битна работа со оглед на фактот дека кор инфлацијата, ако знаете и сами, е уствари CPI инфлација само без цените на горивата и храната, кои што се моментално флуктуирачки на пазарот и тие се оние кои што навистина предизвикуваат голема разлика помеѓу овие два индекса, но добро е што и двата се коригираат надолу, со тоа што и вториот кор индексот кој што е многу постабилен и кој што е многу веродостоен за Федералната резерва, се намалува заедно. Така да и во оваа ситуација тоа е многу битно и како што кажавме, најбитниот дел е тоа што се намалува во значителна количина. Значи овој индекс доколку би се намалил за само 0,1% заедно со CPI, тоа не е доволно за Федералната резерва да каже да, значи она стапка која што е моментално е доволна. Сега, проблемот во целата оваа ситуација е што очекуваниот пат на емплојмент не се случува. Значи, кога имаме контрахирање на самата економија, стегање, значи намалување, очекувано е дека големите компании ќе почнат да отпуштаат со цел да ги на некој начин намалат своите да речем трошоци во овој период со цел да го направат истото, односно да почнат да примаат луѓе кога ќе почне да се релаксира оваа политика на Федералната резерва. Но моментално тоа не се случува. Тоа е најголемиот проблем. Што наместо да се случува зголемување на невработеноста, ние имаме намалување. Беше 3,7, моментално се намали повторно на 3,5%, со тоа што имаме нови 223.000 вработување на територија на Америка за декември. Сега, каде е овдека проблемот? Проблемот е што Федералната резерва може да на некој начин си представи дека се уште не е доволно контрахирана економијата, дека треба уште појако или уште повеќе, со оглед на фактот дека моментално невработеноста им покажува дека има простор и понатаму да продолжат со рейт хајкс. Затоа и овдека гледаме дека се очекува дека наместо да остане на 4,5, ќе имаме зголемување за 0,25%. Значи, извештајот за невработеност покажува дека Федералната резерва и понатаму има простор да зголемува рейт хајкс, а колку повеќе зголемува, толку побрзо ќе се намали инфлацијата, што гледаме дека моментално се случува. Така да затоа и се очекува дека наместо да остане овој индекс на 4,5%, истиот ќе се зголеми за 0,25%, затоа имаме волку голем степен на очекување дека ќе имаме повторно зголемување во следниот рейт хајк. Сега, каде е овдека битниот момент? Значи, вие имате досега, значи да погледнеме на дневно ниво, скоро цела година се зголемува за 0,75, со тоа што на крајот имаме намалување на 0,5%. Во следниот период, доколку имаме 0,25%, тоа значи дека и понатаму имаме намалување на стравот на пазарот, односно постепено, иако се уште не се откажала од својата хокиш политика, Фед го намалува овој степен на зголемување на рейт хајкс на 0,25%, а со тоа покажува дека скоро сме дошле до посакуваната висина на оваа рейт хајк и дека овдека ќе ја задржи. Но тоа е добро за пазарот, затоа што не очекуваме дека понатаму ќе се смени оваа политика и дека ќе почне повторно со високи рейт хајкс и гледаме дека тоа исто така се одразува и на цената на долар. Односно DXY индексот гледаме дека е постојан пат од моментот кога конечно престанаа да ги зголемуваат овие стапки за 0,75%. Зошто е тоа така? Затоа што овие стапки со намалување на количината на доларот само ја зголемуваат неговата вредност. Колку помалку долари на пазарот, толку поголема вредност. Колку помали каматни стапки, толку повеќе луѓето губат доверба дека и понатаму ќе расте цената на доларот, што моментално можеме да видиме на овој чарт.
Битно од целата ситуација е дека конечно, значи не само што имаме солидна корекција надолу, истата само што проби под ова поле, кое што доколку се вратиме на неделно ниво, можеме да видиме дека е едно од најбитните полења во оваа ситуација. Само момент да најдеме точно каде се гледа тоа. Значи гледате, во оваа ситуација ова поле представува врв на претходните два бул маркети на DXY индексот. Многу пати сме го објасниле ова, сакам да го појаснам уште еднаш. Моментално пробивот под ова поле е многу значителен затоа што ова е првиот значи значаен сегмент на отпор кој што сега моментално го имаме. Затоа што овдека ќе имаме солидна поддршка на цената со оглед на фактот дека веќе два пати истото представувало врв на претходните бул и bear маркети на биткоин и на DXY. Тоа можеме да го погледнеме доколку го додадеме биткоин чартот, значи чисто за компарација. Значи гледаме и сами дека во овој момент каде што сме направиле врв на DXY индексот, почнал следниот бул маркет на биткоин во 2013 година, како и истиот во 2017 година, како и истиот во 2020 година, односно во моментот кога сме добиле врв во истото ова поле, ние сме започнале следен бул маркет на биткоин и bear маркет на DXY. Со тоа што моментално се наоѓаме буквално во истата ситуација, каде што сега пробивот под ова поле е уствари првиот многу значаен сегмент дека сме изгубиле поддршката на овие два врва и дека ќе се движиме надолу и понатаму со DXY индексот, што е очекувано. Сега нормално, не можеме да се движиме само надолу, а да не забораваме дека моментално имаме движење надолу на DXY индексот уште од средината на октомври 2022 година. Така да нормално би била корекција нагоре, дури и во некој продолжен временски период што е очекувана, но сега за сега се уште се движиме надолу. Мене многу повеќе би ме радувало доколку успееме да пробиеме надолу и следната корекција би била на пример од овој триаголник кој што го формиравме со гледате ова масовно движење на DXY индексот, значи триаголникот кој што е формиран уште од 2002 година, нели, ова беше неговата долна граница, ова беше неговата горна граница, со тоа што ритест на овој триаголник би бил многу добар како за биткоин, така и за останатите пазари, традиционални крипто, со тоа што во оваа ситуација веќе ќе имаме нели солидна корекција надолу, која што ќе ни даде уште поголемо движење на биткоин нагоре и криптомаркетите, за потоа да имаме нели ритест на ова поле кое што моментално го пробиваме. Тоа би била макро кажано на DXY следниот степен на корекција кој што јас го очекувам. Иако тоа не мора да биде така, сега за сега, доколку имаме и понатаму олабавување на оваа политика на Федералната резерва, јас очекувам дека DXY индексот ќе продолжи да паѓа надолу. А се додека имаме паѓање на инфлацијата, очигледно дека и Федералната резерва ќе мора да ја релаксира оваа политика на rate hikes. Така да затоа и верувам дека доколку ова продолжи, а нема логика зошто да не продолжи, со оглед на фактот дека сите показатели до сега ни покажуваат дека нема потреба повисоки rate hikes, на тој начин луѓето ќе почнат да губат се повеќе и повеќе доверба во потенцијален раст на долар. Така да тоа е позитивна работа за нас, која што доколку пробие под ова поле, уште толку ќе ни помогне во следната корекција на биткоин нагоре, односно постепено да се приближуваме кон следниот бул маркет. Така да тоа е она што го очекуваме 31 и 1 февруар, односно пак ќе напоменам, тоа е за неколку дена, за 5-6 дена, ќе направиме уште едно потсетување пред самиот состанок. Битната ситуација овдека е доколку добиеме 0,25%, нешто што веќе е очекувано од самиот пазар, можеме да го видиме и од ова гласање овдека. Значи тоа би било позитивно затоа што се што е веќе очекувано на пазарот, значи на некој начин може да очекувате дека е и веќе врачунато во корекциите на пазарот. Што значи дека ќе дојде до намалување на стравот, а како и секогаш намалување на стравот доведува до зголемување на вредноста како на биткоин, така и на останатите криптовалути. Тоа е она што го имаме да окажеме во однос на следниот состанок на Федералната резерва, кој што е доста битен. И верувате ми, ако тоа се случи, уште толку ќе ни помогне за коригирање нагоре, а колку погоре се ногеме од моменталното дно кое што го формираме во ноември, толку подобро за нас, затоа што на тој начин и да се случи следна корекција поради непланиран Black Swan евент, поради било каков тип на манипулации на пазарот, ќе биде добро за нас, затоа што ќе имаме поголем простор да не направиме ново дно, што е многу битно во оваа ситуација. Следната корекција, она што ќе разговараме моментално, е битна за да ни потврди дека bear маркетот е конечно завршен и се наоѓаме во следен бул. Сега, моментално можеме да видиме дека S&P 500 е доста коригиран нагоре заедно со криптомаркетите. Зошто е тоа битно? Значи моментално се наоѓаме на горната граница надвор од овој канал. Иако не сум уверен да кажам дека традиционалните пазари се во бул маркет, не можам да го кажам тоа затоа што во целиот свет се очекува рецесија. Прогласување на рецесија може да значи
враќање на S&P 500 индексот назад во овој канал и кон следна корекција. Се уште не можеме да окажеме тоа, се додека, значи, поголемиот дел од светот не каже дали е во рецесија или не. Но за тоа мора да се чека квартал. Следниот квартал е во март, така да во март ќе знаеме точно информации дали моментално во однос на, нели, информациите од тоа како напредуваат компаниите, како напредуваат сите овие 500 компании од кои што ги содржат, нели, своите акции во вредноста на овој S&P 500 индекс. Значи, тоа ќе биде на некој начин првиот и званичен показател дали економијата на вистина се движи во рецесија. За жал, претходно можеме само да разговараме, но званично ќе знаеме дали сме во рецесија или не после завршување на првиот квартал. Затоа што во оваа ситуација веќе имате официјални информации како од економијата на институционално ниво, така и од економијата на приватно ниво, односно на најголемите компании во Америка, и за жал рецесија во Америка би значило и на некој начин рецесија во целиот свет. Така функционира економијата, тоа е тоа во моментов, и поради оваа ситуација можеме да кажеме уште еднаш дека до март нема да знаеме официјално дали имаме рецесија или не. Но до март многу работи може да се смерат на пазарот, сега за сега е во позитивна корелација и гледаме дека имаме движење нагоре. Иако, ќе напоменам уште еднаш, според нас, технички гледано, дното на S&P 500 буквално го добивме точно каде што го очекувавме. Тоа беше во средината на 50% од последната Фибоначи секвенца. И јас искрено, ако гледаме технички, сум сосема задоволен, но мораме да видиме како тоа ќе се одрази на моменталното економско ниво, со тоа што, пак ќе кажам, главно во целата оваа ситуација е што ќе се случи после првиот квартал и какво ќе бидат на некој начин информациите од ситуацијата кога ќе ги добиеме практично earnings report, односно репортите за што моментално поседуваат и колку поседуваат самите, да речем, компании во првиот квартал. Односно дали се во загуба, дали се во добивка, така да во тој момент ќе знаеме повеќе околу овој дел. Моментално оно што можеме да го заклучиме во однос на макроанализата е дека секогаш кога добиваме ваков тип на пресвод, колку што добивме во оваа ситуација овде, а тоа е претходниот месец, значи добиваме следен така речено bull market. Гледате, секој момент каде што имаме на месечно ниво пресврт на MACD, сме имале масивен bull run. Гледате овде, истата ситуација. Така. Со тоа што во оваа ситуација го добивме знакот, но истиот може да се преврти назад, како што тоа го добивме во претходниот момент со криптопазарот, но ќе напоменам уште еднаш. Сега за сега, двата пазара, крипто и традиционалните, се уште корелирани. И истите се движат горе-доле во иста насока. Во моментот кога ќе добиеме, затоа и реков дека е многу битен овој извештај, значи во моментот кога ќе добиеме квартален извештај за тоа дали се наоѓаме во значи рецесија или не, ќе видиме дали е можно конечно да имаме, значи на некој начин дислоцирање од оваа корелација, односно да видиме дали ќе може криптопазарот да се оддели од стандардните традиционални пазари, иако тоа најчесто не се случува, но во оваа ситуација за прв пат имаме шанса тоа да се случи, затоа што досега криптопазарот не бил во рецесија. Така да во моментот кога ќе биде прогласена рецесија, мораме да видиме како ќе изреагира самиот криптопазар, затоа што ние досега не можеме да знаеме со сигурност дали криптопазарот ќе се коригира надолу заедно со традиционалните пазари. Се наоѓаме во води кои што никогаш не се наоѓа во криптопазарот. Така да мораме да видиме, можеби, значи можно е оно што јас на некој начин имам, да речем, големо уверување дека може да се случи, во претходните декади кога сме имале званична рецесија, значи традиционалните инвеститори немале опција каде може да инвестираат, затоа што кога сме во рецесија, се е во рецесија, заедно со суровини, хартија од вредност, значи обврзници, се е во рецесија. Така да во оваа ситуација, сега за прв пат традиционалните инвеститори ќе имаат опција да, доколку традиционалната економија е во рецесија, да ги префрлат своите средства во крипто, значи сферата, со оглед на фактот дека во криптосферата голема веројатност дека ние го направивме дното кое што е според оној циклус на биткоин од 4 години. Ако тоа се случи, можеме да добиеме декаплинг, кој што досега никогаш не е виден, на традиционалните пазари и биткоин пазарите. Односно, традиционалните инвеститори да се префрлат на биткоин пазарот со цел да направат профит за времето додека трае рецесијата во традиционалните пазари. Не велам дека ќе се случи, но има шанса тоа да се случи, затоа што претходно, ќе напоменам уште еднаш, во сите рецесии во светот немале опција да инвестираат во крипто. Значи биле оние стандардни опции на ресурси, хартија од вредност, обврзници и слично. Сега ја имаат и таа опција каде што можеби ќе се преориентираат на крипто со оглед на фактот дека дното на криптопазарот имаме барем 80% шанса дека е завршено.
со оглед на фактот дека немаме оние интермедијет некои Black Swan евенти кои што може да се случат веднаш, така да поради оваа причина останува да видиме, но тоа е една од оние работи кои што сакам да ги видам наскоро. Да видиме, нели, да се увериме, но иако за тоа има уште 2 месеци, останува да видиме како се до тоа ќе се одигра. Значи, пак ќе кажам, бидете на некој начин среќни што го гледате ова за прв пат. Значи, пак на некој начин ви дава шанса да бидете дел од нешто што досега не се случило на криптопазарот. Тоа може да ви, значи, во зависи од тоа како гледате. Че јас гледам на ова вака. Да добиеме корекција надолу поради рецесија, дури да се случи истото на криптопазарот, го гледам како уште една опција за купување понатаму и зголемување на моето портфолио. Да не добиеме опција, покажува дека криптопазарот има потенцијал да стане пазар сам за себе, со свој тип на различни инвеститори од оние кои што ни се досега познати. Така да едната и другата опција, барем за мене, како инвеститор и мојот тим, се позитивни. Останува на вас како вие го гледате тоа, но нели, затоа и реков, секој треба да оддели колку е нивото на ризик кој што е спремен да го прифати, а моментално ова ќе ни даде буквално таков тип на ситуација, кај што мора сами да определите дали и понатаму сте спремни да ризикувате со овој пазар. Јас сум со оглед на фактот дека ставам збор за револуционерна технологија која што ќе го промени светот, па и да треба да се одложи малку, она што моментално го очекуваме, со оглед на фактот дека никогаш не сме имале рецесија во криптопазарот, сум спремен да почекам и да дополнително инвестирам, затоа што порано или подоцна сите пазари се враќаат назад. Исто како традиционалните, така и криптопазарите. Дополнително дека голема е шансата за корекција ни покажува и самиот Fear and Greed индекс на традиционалните пазари, кој што моментално е со вредност од 64. Што значи дека сме официјално во средината на Greed територија, односно дека е време за корекција, односно дека луѓето се добро во профит и дека голема веројатност дека ќе почнат да продаваат. А не верувам дека тоа ќе се случи за време или после состанокот на Федералната резерва, затоа што 0,25% среден рейт хајк е исто така позитивен и за традиционалните инвеститори, затоа што верувам дека намалување на стравот како за крипто, така истото ќе важи и за традиционалните пазари и следно растење на цените нагоре, затоа и верувам дека S&P 500 се уште има простор за растење после состанокот на Федералната резерва. Во однос на вчерашниот памп, кој што повторно го добивме, гледаме дека повторно е резултат на во случајот short squeeze, значи гледаме дека тоа 3 пати се дешава. Имавме еден, втор, моментално ова е трет. Со тоа што гледаме дека имаме огромна ликвидација. Проблемот знаете што е? Значи не е само short squeeze. Гледате дека во ситуацијава и горе кога ќе почнеме да се движиме над ово ниво кое што моментално сме, имаме long squeeze. Значи гледате, во оваа ситуација имаме 173 2 дена претходно, милиони на лонг ликвидирани, а вчера имавме 150 на шорт ликвидирани. Некој се обидува да задржи цената овде. Не знам кој, не знам зошто, тоа е и проблемот што на некој начин овие пазари се повторно, нели, не може да знаете кој точно го прави ово, освен ако не испадне да каже самиот по себе, но моментално се гледа дека некој навистина се обидува да задржи цената на биткоин во ова ниво. Се обидувам да разберам зошто, се уште не може да најдам соодветни вести, но моментално се случува. Значи гледате и сами, значи ваков тип на short и long squeeze ликвидации, значи дека некој на вистина се обидува да задржи цената овде или пак му одговара со оглед на фактот дека прави солидна сума на пари. Она е тоа што ви го кажувам. Значи гледате, они се свесни дека луѓето се уште чекаат на корекција. Она што ви го кажувам постојано. Значи гледате, 3 пати поред луѓето се обидуваат да направат и чекаат на корекција. Првиот пат на 14 јануари 500 милиона шорт ликвидирани, вториот пат на 20 јануари 235, 100 и 45, 3 последователни дена ликвидирани на шорт, затоа што луѓето се уште очекуваат да имаме корекција, и последната на 25 јануари, тоа е само пред еден ден пред оваа техничка анализа, со 150 милиони. Зошто ви го кажувам ова? Значи, потребна е корекција. Ние моментално сме многу коригирани нагоре од самото дно. Ако погледнеме назад, тоа што постојано го кажувам, ако се вратиме да речем на неделно ниво, значи гледате колку кратко сме биле на самото дно. Ние овдека, ако се сеќавате, тоа го направивме на претходната анализа. Од моментот кога го утврдивме дното, значи не е ни овде, туку буквално од оваа свеќе само момент. Значи ние на дното се наоѓавме само пред да имаме ваква масовна корекција нагоре 6 недели, што е ништо, премногу малку. Доколку се вратиме назад и ги споредиме ситуациите од претходните bear market, не значи дека треба да биде исто. Значи никој не вели дека секој bear market треба да биде ист. Но добро е да имаме корекција. Значи гледајте овде. Пред да добиеме масовна корекција 15 недели. Тоа е
повеќе од дупло од оно што сме го имале моментално. Во 2013 година и уште повеќе, гледате ова. Во 2013 година имаме еден многу голем период во кој што цената се движела зигзаг пред да добиеме таква голема корекција. Значи гледате, овдека би било првиот момент каде што навистина сме добиле голема корекција, а тоа е, значи 37 недели пред да имаме солидна корекција нагоре. Затоа и во оваа ситуација пак ќе кажам, корекцијата е одлична и тоа ми се допаѓа. Значи тоа покажува сила и интерес во овој дел од маркетот. Но проблемот е што потребна е корекција за да можеме конечно да го потврдиме ова дно. Значи зошто е тоа битно? Ние сега моментално се уште не сме имале солидна корекција во која што ќе можеме да кажеме да, ова беше дното, добивме корекција, сме направиле повисоко од дно претходното, сега веќе можеме да разговараме за движење нагоре. Затоа и реков дека многу ни е битно и потребно да направиме уште една корекција. Барем уште една за да може да ни покаже дека да, значи конечно сме направиле повисоко дно. Значи моментално го скршивме трендот. Имавме дно на FTX, имавме дно пред FTX, така, овие два пада, кои што ги скршивме со ова движење нагоре. Тоа е одлично затоа што знаете и сами дека основниот момент на промена на трендот е кога дното и врвот се повисоки од претходните. Во оваа ситуација веќе направивме врв повисоко од претходните два, сега е потребно да направиме дно повисоко од претходното со цел да кажеме дека конечно добиваме корекции кои што се во повисок тренд од претходните, а со тоа и промена на целиот тренд. Значи тоа е најбитниот момент кој што мораме да го направиме и затоа велам дека потребна е корекција. А гледаме дека на неделно ниво веќе се покажува оној знак триаголник кој што на Market Cypher не значи корекција, а истото е многу битно. Значи доколку го погледнеме Market Cypher, затоа и велам. Значи 100 RSI е 100, значи комплетно максимум колку што може да биде. Гледате овој бран кој што моментално го добивме на MACD. Гледате оваа корекција. VWAP не бил волку висок, гледате на неделно ниво. Значи моментално го држам курсорот, гледате она испрекината линија. Дали гледате било последен пат кога бил волку висок колку што е моментално, на вредност од 25,56. Еве, ова било последен пат кога бил толку слично на тоа висок, а тоа е, гледате, значи во 2012 година, ова е пред самиот булран во 2013 година. Значи тоа бил последен пат кога волку бил висок VWAP. Значи имаме премногу висока корекција. И ова мора да доведе до на некој начин коригирање надолу со цел да добиеме нормално движење во следниот дел пазарот. Колку побрзо и колку повисоко се движи одредена корекција, толку полоша ќе биде корекцијата нагоре, надолу. Значи на обратна корекција, затоа што и двете се нарекуваат корекции. Така да имајте го тоа во предвид. Супер моментално се ногаме и одлична оваа корекција и мене ме радува. Значи јас сум комплетно во профит. Сите оние кои што не слушаа, кои што го следеа нашиот канал и кои што одлучија дека она што ние го правиме е паметно за истите да го направат, моментално се во сосема солиден профит. И гледајте моментално, се ногаме на горната граница на Bollinger Bandот. На месечно ниво, на неделно ниво, многу е тешко да се одржите надвор од Bollinger Bandот. Секогаш добивате, гледате. Значи надвор не може, значи во една или во друга насока вие секогаш ќе се задржите во Bollinger Bandот. Истата ситуација и овде, затоа и велам дека е потребно да имаме корекција. Сега, на неделно ниво гледаме дека на вистина е потребна корекција, со тоа што исто така можеме да погледнеме дека званична и најдобра корекција би било во овој период, а тоа е негде од 21 до 18. Иако е ова голем, да речем, размах на цена, но на некој начин ни дава некој поле каде што ќе имаме поддршка доколку се придвижиме надолу на неделно ниво. А нормално средната линија во оваа ситуација каде е на 20.000, која што е и во исто време психолошка бариера. И гледаме дека моментално, како што беше претходниот предпадот на FTX, 20.000 беше на вистина местото каде што имавме и солидна поддршка и солиден отпор на цената, и истата на вистина се движише околу ова поле. Така да верувам дека тоа би било и некоја логична, на некој начин, логично место на корекција. Исто така можеме да погледнеме дека скоро сме блиску до потенцијалната мета која што би можеле да добиеме од овој потек нагоре на Фибоначи секвенцата. Доколку се вратиме на дневно ниво, да, нели, на месечно ниво, како што кажавме, на месечно ниво, промената на MACD многу ни даде на да речем, оној момент кој што ни беше потребен за да потврдиме дека конечно го отворивме дното. Со тоа што завршување на овој месец со оваа зелена точка, доколку не добиеме некој каскаден пат во кој што оваа зелена точка би ја снемало, а тоа не верувам дека се случи, со оглед на фактот дека сме многу високо, но никогаш не вели никогаш. Значи крипто пазар многу пати ни покажа дека не треба да планираме пред да го видиме тоа. Ова ќе биде потврдата која што ни кажува дека на вистина сме добиле следен
bull market од овој момент нагоре, со тоа што ако погледнеме и историски MACD и промената на на трендот ни покажува следен bull market. Гледате, следен bull market, тоа било во 2019 година, истата ситуација можеме да погледнеме и во 2014-2015 година, кој што исто така ни покажува следен bull market. Може да погледнеме тоа и во 2014-2015 година, значи моментот кога сме добиле потврда на MACD промена на трендот, сме добиле и следен bull market. Иако овдека сме имале уште една fake out, она што го велат, нели, bull trap, но оваа ситуација исто да не требало толку, требало само неколку недели пред навистина да добиеме следен bull market. Значи, извинете, месеци. Интересно од целата оваа приказна е што ние веќе го добивме тоа, само треба да почекаме до крајот на овој месец истото да остане како знак, за да знаеме со сигурност дека ќе биде применето. Дополнително сакам да погледнам на дневно ниво, исто така имаме втор различно поставување на Фибоначи секвенцата, во која што ова беше последниот бран кој што го гледавме, значи дно, врв, повисоко дно, повисок врв. Со тоа што доколку го поставиме Фибоначи секвенцата, гледаме дека се ногаме до гледате го. 1, 2, 3 до третата мета од Фибоначи секвенцата моментално се искачува. Ова ретко се случува, значи ова се случува во bull market, кога имаме blow off top. Така да во оваа ситуација постигнавме третата мета и на вистина мислам дека е време за корекција. Значи на неделно ниво погледнавте, нели и сами, да напоменем уште еднаш, значи на неделно ниво време е. Со оглед на фактот дека рековме VWAP е исклучиво високо и веќе е во корекција надолу. Гледаме дека се заобува RSI, значи MACD е многу висок, значи правилно на моментот многу висок, но на дневно ниво уште појасно може да се погледа дека е време за корекција, со тоа што, значи проблемот е што и овде кога очекуваме корекција, истата ја добивме, ни покажуваше само MACD дека е време, но тоа е оној момент на short squeeze. Тоа едноставно не може да го предвиди. Значи не е до вас, тоа е некоја манипулација која што без разлика колку техничката анализа ви покажува дека време е за корекција, ако некој ја направи, тоа е тоа. Значи успеал да ги најде луѓето кои што се поставиле на шорт, да ги ликвидира и со тоа да едноставно добие на профит, а да ја дигне цената нагоре. И да не забораваме за ова подетално ќе поразговараме со Никола во нашиот подкаст овој викенд, така да погледнете го, тоа ќе биде доста интересна. Имаме доста интересни теми на самиот подкаст. Гледате овде. Значи, веќе бевме надвор од 100. Ако се кјавате и овде покажеме, ако се вратите назад на дневно ниво, MACD никогаш не бил над 100. Никогаш. Ова е прв пат да имаме толку силна корекција. Гледате. Значи, моментално гледате до 2017 година, ниту во еден момент MACD не бил толку високо над 100. Со тоа што веќе имаме утврдени два значи, макро врвови и се движиме надолу. Значи, гледате, се движи надолу. Значи, RSI е completely overbought, значи прекупен, значи на вредност од 83. Тоа е премногу високо. Добро, сток RSI се коригира, VWAP исто така постепено се коригира надолу, гледаме дека на моментум ни покажува придвижување надолу исто така, но проблемот што е? Не заборавајте дека ваков тип на корекција некогаш може да одигра не со корекција надолу, туку со корекција хоризонтално. Односно сега цената постепено да почне да се коригира хоризонтално, со тоа што ќе ги намали овие индикатори до некоја нормална, да речам, вредност пред да има следен раст. Така да имајте го тоа во предвид. Не значи дека ќе имаме драстичен пат. Може да имаме буквално коригирање од ваков тип. Значи, наместо да имаме коригирање надолу, да имаме коригирање хоризонтално пред промена на трендот. И истото може да се случи и овдека, но повторно, ова е многу поврзано со самите фундаментални вести, односно да видиме што во следниот период ќе предизвикат придвижување на цената во една или во друга насока. Така да имајте го предвид тоа, дека не секогаш корекциите се од пат и раст. Некогаш самата корекција може да значи и коригирање во хоризонтала. Во оваа ситуација, со оглед на фактот дека се наоѓаме на многу јака поддршка, зошто го велам тоа, ако се сеќавате од претходната анализа, значи ова поле е утврдено уште во 2022 година во јуни. Тоа е фактички самиот Тера Луна колапс, каде што имавме масовна корекција нагоре, што ни го даде и ова, ако се сеќавате, представува и еден од трейдинг ренџовите во Wyckoff акумулација, на тоа ќе поразговараме подоцна. Значи, оваа свеќа моментално, телото на оваа свеќа ни представува во оваа ситуација многу силен опор на цената, со оглед на фактот дека паднавме под неа, успеавме да коригираме, во неколку наврати добивме соодветна корекција, односно беше поддршка, за повторно да стане опор. Значи, гледате, затоа и велам дека во оваа ситуација сега моментално се наоѓаме над оваа
поле и истата ни представува поддршка на цената. И гледаме дека истата се уште успева да ја задржи цената во овој сегмент, што значи дека, пак ќе кажам, може истата да продолжи во хоризонтално ниво доколку ова поле успее да ја задржи цената пред да добиеме придвижување нагоре. Но имаме доста полиња за корекција, реално правиме ова. Значи би било, пак ќе кажам, најпожелно да направиме корекција до 20.000, зошто го велам тоа, ако моментално ја представиме Фибоначи секвенцата обратно од дното кое што го имаме во оваа ситуација до Фибоначи секвенцата од дното во оваа, значи до самиот врв. Гледайте, значи 50% би била корекцијата од овој бран надолу до 20.000. Значи, пак ќе кажам, нивоата на Фибоначи не се случајни. Значи, тоа се случува моментално поради причина. Гледаме дека 38,2 е буквално претходниот момент каде што имавме обид за коригирање надолу, но додека 50% би било точно каде на 20.000, односно она психолошка бариера, со тоа што дури и ова поле, значи гледате, самата Фибоначи ви покажува дека тие се битните полиња кои што моментално треба да ги запазиме. Претходниот врв на FTX 38,2, кој што исто така беше, ни беше отпор за да пробиеме, сега успеавме да пробиеме. Ова поле кое што моментално потекнува уште од јуни 2022 година, кое што ни е застапено со 23,6 стапката на Фибоначи, кое што моментално кореспондира со долната граница на ова поле, како и 50%, 20.000 самата психолошка бариера. Тоа е она што можеме да го погледнеме на овој чарт и гледаме дека било кое од тие, со оглед на фактот дека првото е многу слаб Фибоначи левел и најчесто цената не коригира на ова. Првиот силен левел на Фибоначи 38,2, односно самиот врв на FTX колапсот, како и 50% кој што би било според мене најпожелна корекција, а тоа е 20.000 самата психолошка бариера. Со тоа што дополнително можеме да погледнеме дека 20.000, зошто велам дека е многу пожелно, би било исто така коригирање до Bull Market Support Band. Успешно коригирање до Bull Market Support Band би значило дека сме ја направиле оваа корекција која што ни е потребна за да можеме да потврдиме дека имаме моментално интерес во ритейл секторот да се задржиме над Bull Market Support Band-от, а знаете, сами од просходите Bull Market-и, задржување на Bull Market Support Band-от и успешна корекција значи почеток на следниот Bull Market. Значи, може да го погледнете тоа во двата претходни Bull Market-и. Значи, гледайте, задржување на истиот над Bull Market Support Band-от во корекција значи почеток на следниот Bull Market. Истата ситуација е и овде и затоа се надевам дека конечно ќе добиеме оваа корекција и дека истата ќе ни потврди задржување над Bull Market Support Band-от. Затоа реков, тоа не мора да се случи утре, можеби тоа ќе потрае една недела, можеби ќе потрае еден месец, оваа корекција да се движи хоризонтално, но тоа ќе биде уште едно потврдување дека се наоѓаме конечно на почетокот на следниот Bull Market и дека сме го утврдиле дното. Со тоа што ваквото движење хоризонтално гледаме дека постепено исто така ќе дојде до како Bull Market Support Band, така и ова значи сапорт линија која што многу добро ни го даде значи ова дно. Значи гледате, ги содржи еден од овие врвови на самиот Low of Top во 2017 година, првото дно, второто дно кое што го добивме со COVID пандемијата и моментално само што ни го формираше и третото дно, односно во оваа ситуација тоа е дното на bear маркетот 2022 година. Така да техничката анализа е многу силно оружје доколку знаете да го користите, но ќе напоменам уште еднаш бидете спремни затоа што и техничката анализа не може да предвиди се, може да ви даде некои нивоа да очекувате каде би била корекција пожелна, до каде истата би се движела, кои се најдобри нивоа кои што би можеле да покажат соодветен отпор или поддршка на цената и затоа велам дека во оваа ситуација се ни алудира дека најдобро би било корекција до 20.000, која што исто така би била потврда на Bull Market Support Band-от. Во оваа ситуација можеби ќе биде и ретест на долната граница на 300 неделната средна вредност исто така, што дополнително ќе ни даде многу посилен бран во следниот момент кога ќе имаме корекција нагоре. Така да ќе напоменам уште еднаш, имајте во предвид дека во наша корист е да имаме корекција до Bull Market Support Band-от, односно 20.000, дури и да не е до Bull Market Support Band-от и до FTX, значи претходниот врв би било добро со оглед на фактот дека нели како се коригираме, така и овој бран ќе се движи нагоре. Односно самиот Bull Market Support Band ќе се придвижува нагоре следејќи ја цената, затоа што истојот е лагинг индикатор. Така да и тој може да биде потенцијалното дно на следната корекција, но мораме да видиме и затоа постојано правиме
следење на техничката анализа, со цел да не ги пропуштиме овие битни моменти. Значи го поминавме DXY и S&P 500, поминавме анализа на чартови во различни временски интервали, тоа е најбитното што моментално треба да го видиме. Значи пак ќе кажам, како канал, иако, значи, кога кажувам корекција, вие не мора да очекувате во следните 15 минути ќе се да случи корекција. Значи пазарите не се движат толку брзо и кога се придвижуваат, можеби се придвижуваат во моментот, но потребно им е време да направат промена на тренд, да направат соодветна корекција. Затоа бидете стрпеливи, се наоѓаме многу рано пред следниот bull market, затоа и го велам тоа. Ние не сме се уште ни до една година пред халвингот. Знаете и сами, затоа постојано ми се обележени овие, една година пред биткоин халвингот официјално добиваме следен бул. Значи гледате овде, дури ако сме имале корекција, ние веќе сме во нагорна линија во следниот bull market. Една година пред халвингот, ние веќе сме во нагорна линија на следниот bull market. Една година пред халвингот ни е мај оваа година, но се уште имаме 4 месеци до мај, така да имајте го тоа во превид, рано сме, корекција е потребна и добра со цел да можеме да изградиме солидно движење на овој бран нагоре, а на тој начин и да може дополнително оние кои што сакаат да купат, оние кои што промашиле да купат. Затоа кога ви кажувам DCA, не чекајте ќе дојде до 10, ќе дојде до 12, ќе дојде до 6. Тие што чекаа еве сега, дојде до 10, дојде до 6. Значи не вели никој дека тоа не е возможно, но DCA ви дава опција да сгрешите. Никој не може да знае точно. И оние кои што го погодиле на среќа, затоа што станува збор за милиони инвеститори во оваа сфера и вие не може да знаете како сите тие во ист момент размислуваат. Така да сите оние кои што чекаат да дојде до 12, да дојде до 10.000 биткоин, дојде ли? Значи секогаш поставете си најцрно сценарио кој што може да се случи, како што тоа го направивме ние. Значи рековме 13.800 според нас представува логична, да речам, целина која што би била апсолутен крај, односно оваа лјакова, нели, линија која што е уствари и она ниво кој што го имаме на 12 месечниот чарт, кој што за нас би било апсолутно најцрно сценарио кој што може да се случи. Никој не го менува фактот дека се уште има мала шанса да добиеме ново дно, да го добиеме некој настан кој што не може да го предвидиме, а тоа се случува. Знаете и сами дека многу често кога велиме се е во ред, конечно се е завршено, добиваме некој настан кој што никој не го очекува. Така да и во оваа ситуација, може би утре ќе добиеме, не знам, негативна законодавна рамка, да речам, за биткоин и за останатите криптовалути, која што дополнително ќе удри на самата цена, но ќе напоменем уште еднаш. Сега имаме веќе соодветна тампон зона, ние се наоѓаме на 22.700 и да паднеме, имаме каде да паѓаме. Значи, дното кое што го тврдим беше на 15.500. Не имаме солиден простор за паѓање, дури да се случи некој тип на Black Swan event. Никој не може да предвиди пандемијата во 2020 година, како што никој не може да предвиди што може следно да се случи. Можеби Кина ќе влезе во војна со Пекин. Затоа и велам, DCA ви дозволува и ви дава простор и да сгрешите. И да сгрешите, вие сте алоцирале што поблиску до дното. И во оваа ситуација, затоа се уште ги чувам овие 20%. Ја можев сега да направам FOMO на пазарот и да купам. Не го направив тоа поради тоа што се уште е потребна корекција за да утврдиме дека дното е позади нас. Иако технички кажано е корекција, тоа ќе ни го овозможи да бидеме многу посигурни. Во однос на макрочартот гледаме и сами дека се повеќе и повеќе ни покажува овој макрочарт. Сите оние кои што се против 4 годишниот циклус, не е дали вие сакате или не 4 годишни циклус. 4 годишниот циклус функционира. Значи моментално ние дали се сеќавате? Оваа свеќа на 48 месеци јас се поставив кога бевме уште после падот на Тера Луна. Значи уште во јули месец јас се поставив оваа 47 месеци, може да погледнете назад нашите анализи и точно се случи таму. Значи она е тоа што ви го кажувам. Не е дали вие сакате или не. Моментално 4 годишниот циклус е недопрен. Моментално се движи супер според 4 годишниот циклус и гледате и сами дека едноставно можеби нема точно да добиеме онаа цена која што сакаме, но рамката во која што се случуваат врвовите и дната, како и самите халвинзи, се веќе поставени и гледате дека функционираат перфектно. Зошто би се отрнале од овој 4 годишен циклус ако функционира? Затоа и уште еднаш ќе напоменам, се додека овој 4 годишен циклус не е скршен, јас и понатаму ќе го следам. Така да во оваа ситуација оно што ни покажува е дека веќе сме на почеток на следниот bull market, но мораме да почекаме, како што кажав уште еднаш, на солидна конформација со правење на повисоко дно, односно кога ќе направиме корекција со која што ќе се придвижиме, да речеме, до 20.000 и потоа продолжиме нагоре, веќе сме направиле higher low
и можеме да разговараме за следно движење на пазарот нагоре. Значи, како што кажав уште еднаш, макро гледано ние сме на одличен пат, се совпаѓа како што досега разговаравме на целиот пазар. Следно кое што треба да го разгледаме според нашиот план е самиот Wyckoff акумулација, односно каде се наоѓаме во ова поле. Значи, не заборавајте и на макроплан, како и на Wyckoff акумулацијата, се вклопува перфектно. Значи, досега ниту еден момент не е различен од она што го анализиравме досега. Значи, оние кои што ги следат нашите анализи постојано, може да видат дека ниту во еден момент не испадна ништо поразлично од она што моментално го разговараме со недели наназад, а го повторуваме со цел оние кои што не се во тек да стасаат во тек со нас, а оние кои што се да видат дека навистина исто да функционира. Повторно, јас не сум магионичар, ова се работи кои што се направени од луѓе многу попаметни од мене, кои што го направиле ова преку декади наназад, како и Wyckoff акумулацијата, но сега моментално треба да научиме како да ги применуваме. Тоа е најбитниот момент кој што се обидуваме како канал да го направиме. Во оваа ситуација и Wyckoff акумулацијата, која што имате како шема на оваа слика, можеме да видиме дека целосно испочитувано. Со тоа што уште една причина зашто ни е потребна корекција. Мораме да направиме LPS или Less Point of Support. Оние кои што не знаат што е Wyckoff акумулација, може да погледнат назад во нашите едукациони материјали. Имаме посебно видео за Wyckoff акумулации и Wyckoff дистрибуции, така да во тие видеа може да научат подетално за што станува збор. Значи можеме да погледнеме, ќе може да го видите тоа на самите едукациони видеа, каде што може подетално да се информирате за се тоа, но овдека можеме да погледнеме дека самата скица детално отцртува каде се наоѓаме. И ова што моментално го гледаме би била сосема солидна корекција надолу да направиме LPS кој што ни е потребен во оваа ситуација пред да пробаме да пробиме надвор од ова поле. Затоа што ова поле ни представува овој хај после Terra Luna колапсот, а тоа е негде околу 25.182, и јас искрено би сакал прво да направиме корекција пред да пробаме да го пробиеме. Оние кои што следат нашиот канал знаат дека оваа линија која што јас само ја поместувам на десно е нацртана веќе долго време. И гледаме дека буквално се случи она што моментално го очекуваме, но ние очекуваме дека имаме повеќе степени на корекција пред да пробиеме над ова беше 200-дневната средна вредност, како и bull market support бендот, но среќа наша успеавме тоа да го направиме многу побрзо, со тоа што пак ќе напоменам. Враќање до bull market support бендот и до средината на овие два трейдинг рейнџа би било уште еден многу посилен бран кој што ќе ни даде поголема сила да направиме пробив над трейдинг рейнџот на горната граница и да направиме sign of strength, тоа е уствари следниот степен кој што мораме да го направиме, а тоа е пробив на овој врв кој што го добиваме после Terra Luna колапсот на 25.200 и на тој начин да практично пробиеме над ова акумулационо поле во оваа фаза и да дојдеме до среден bull market. Така да тоа е природниот начин на кој што според акумулацијата, односно според Wyckoff би дошле до завршување на ова акумулационо поле кој што се случува уште од јуни 2022 година. Значи имаме долг период во кој што имаме акумулација во оваа Wyckoff акумулациона шема, за да дојдеме до следно придвижување нагоре до следниот bull market. Че останува да видиме да не заборавиме дека моментално една од причините поради која што се наоѓаме повторно и не успеавме да пробиеме е тоа што плавата линија во оваа ситуација ни представува 300-дневна средна вредност на биткоин, значи во историјата, со тоа што ваквата 300-дневна средна вредност представува една од основните граници кои што не ни дозволува да се пробиеме нагоре и овој пробив кој што го добивме пред само еден ден беше одбиен од 300-дневната средна вредност на биткоин. Така да пробив над ова поле е исто така многу битен, но ќе напоменам уште еднаш, јас би преферирал да добиеме корекција со цел да можам да си ги доставам и овие 20% кои што ги имам, но повторно на некој начин е здраво за нас за да можеме да се придвижиме нагоре многу посилно. Затоа што колку подолго ја чекаме оваа корекција ќе биде многу поголема. Сега, во однос на крипто Fear and Greed индексот не покажува дека имаме простор за корекција. Иако се наоѓаме во неутрална зона, 54 е солиден момент, затоа што знаете и сами дека доаѓавме до степени да имаме и вредност од 4 на Fear and Greed индексот, така да имаме солиден момент, значи имаме солидна вредност на Fear and Greed индексот, кој што ни покажува дека имаме простор за корекција надолу. Да погледнеме сега. Значи ова е во однос на Wyckoff акумулацијата, мислам дека е многу јасно. Мораме да чекаме да видиме дали ќе се исполни она што го очекуваме. Сега Wyckoff акумулацијата е сосема според шема и се наоѓаме во фаза D,
во која што мораме да изградиме неколку less point of support пред да добиеме sign of strength точка во која што ќе го пробиеме trading range на горната граница и придржување до следниот bull market, а со тоа и до следната Wyckoff дистрибуција. Со тоа што, значи сега ќе ги погледнеме дополнителните индикатори кои што ни покажуваат каде се наоѓаме. Значи, гледајте, до сега, да погледнеме моментално каде биле корекциите кои што моментално ги имаме за во претходните PR маркети односно на самото дно. Моментално се наоѓаме на вредност од 15 на CBBI индексот. Знаете и сами, ова е еден од оние индекси кои што ги користиме постојано, а тоа се 10 заеднички индекси кои што ни даваат една средна вредност. И во оваа ситуација, значи гледаме дека само во 2014-2015 година ние сме имале корекција до 14 вредност, а потоа сме добиле пат повторно до 5 пред да продолжиме нагоре. Оно што постојано ви го кажувам, потребна ни е корекција за да го солидираме дното пред да продолжиме натаму. Тоа не е и случај со 2019-2020 година, затоа и велам дека не можеме да знаеме кога корекцијата ќе дојде, но во оваа ситуација ќе напоменам дека за нас секогаш е подобро да имаме корекција за да го добиеме, гледате. И самиот индекс ви го покажува истото. Потребни се корекции, ништо не се движи само нагоре. Значи во оваа ситуација очекуваме да го добиеме она зиг-заг движење надолу пред да се движиме нагоре, а тоа ќе ни го докаже повторно утврдувањето на дното кое што го имаме моментално утврдено во ноември од 15.500 прилика. Значи, тоа е добро, затоа што CBBI ни покажува дека се наоѓаме многу повисоко од вредноста од 2, која што ни беше во ноември, каде што го утврдивме дното. А гледаме дека кога ќе дојдеме до таков тип на вредност во претходните bull маркети, се наоѓаме на пат за следен bull маркет, дополнително ни покажува дека сме на добар пат. Значи, моментално сентиментот е 0,3 од потенцијални 1, тоа е добро, иако јас моментално би сакал повисок сентимент, затоа што сентимент, знаете и сами, представува колку луѓето се заинтересирани за оваа тема, каде што моментално се земени Reddit со црвена линија, портокалова, Twitter со сина линија и Bitcoin Talk, тоа е уствари целиот интернет генерално со жолта линија, доде XBT ни престанува во оваа ситуација цената, значи оваа бела линија која што гледаме моментално. Со тоа што гледаме дека највисока е на Reddit, знаеме и зошто, значи Reddit моментално има една од најголемите заедници во криптосферата и затоа моментално таму секогаш е највисок скорот на крипто, генерално, не само на биткоин, но моментално пак ќе кажам, колку повеќе се зборува за криптосферата, толку поголема е шансата да добиеме солиден памп кој што би не однел уште повисоко во следниот bull маркет. Зошто го велам ова? Го велам поради фактот дека се уште, значи само момент да ги исклучам овие за да може. Значи гледајте колку е мал моментално интересот за биткоин доколку погледнеме тоа на неделно ниво. Гледајте. Значи ние за да добиеме солиден bull маркет потребен волумен. Значи гледајте како изгледа волуменот кога се придвижуваме во следниот bull маркет. Гледајте го сега. Значи тоа значи дека немаме солиден интерес. Моментот кога ќе добиеме големен волумен, значи зборуваме барем 3 пати поголем од она што го моментално го имаме, можеме да разговараме за почнување на следен bull маркет. Ова моментално го прават само рака играчи. Ова го прават китови кои што се свесни дека сме на дното и кои што доколку купат сега моментално ќе направат најдобар профит. Затоа и велам, овој индекс ќе ни покаже кога конечно ќе почне интересот во ритейл сферата да расте, а тоа ни е битно. После утврдување на дното, колку поголем е сентиментот, толку повеќе ритейл секторот постепено се враќа назад кон криптосферата, а без овој ритейл сектор, значи со оглед на фактот дека се уште немаме регулатива, ритейл секторот повторно ќе биде главниот двигател на почетокот на овој bull маркет. Дури од кога ќе добиеме регулатива, можеме да рачунаме на потенцијални институционални пари, но дотогаш сентиментот ни е битен и на тој начин, нели, ќе го следиме кога ќе почне да се движи нагоре. Ја верувам дека ќе биде и еден од оние основни моменти кога ќе можеме да разговараме за солиден бран нагоре во, нели, следниот bull маркет. Така да затоа и велам дека се уште има простор за се тоа. Значи, stop to flow модел. Јас ќе напоменам уште еднаш. Јас верувам дека stop to flow модел не е грешен, туку дека она нормално намалување на наградите во текот на времето за било каков тип на капитална инвестиција, истото се случува и во биткоин, односно, ова, нели, знаете сами, не би било логично да биде точна. Зошто е тоа така? Затоа што до 2027 година јас мислам дека теоретски шанси нема да стасаме до 1 милион. Можеби ако се случи некое сосема ненормално чудо да добиеме некоја позитивна,
не знам, регулатива, да добиеме масовна адаптација, што не можеме да знаеме дали ќе се случи. Значи, тоа е единствениот начин да добиеме ваков тип на вредност на биткоин во тој период. Зошто го велам ова? Значи, би било сосема логично да се придвижиме до горната граница во оваа ситуација на самиот stock to flow модел, со тоа што придвижување нагоре после халвинг од 2024 година ни покажува сосема солидни вредности кои што ги очекуваме. Значи, ако претходната вредност на биткоин била само 70.000, дупло од тоа е негде околу 140, што е, како што можеме да видиме и сами, до гледате, средината, крајот на 2024 година веќе се наоѓа негде околу 140.000. Да очекуваме дупла награда од претходниот all-time high е сосема нормално, со оглед на фактот дека досега барем 3 пати се зголемувала наградата нели од претходните bear маркети, од претходните врвови. Така да stock to flow модел јас и понатаму мислам дека е точен, но овие blow off top маркети се помалку и помалку ги добиваме, се додека не добиеме, да речем, масовна адаптација и регулатива и слично, но до тогаш очекувам само нормален циклус, како и овој, каде што не добивме blow off top, како во 2017 година, туку добивме два последователни врва, значи некаков, да речем, поинаков тип на bull market, затоа и реков. Значи, нас не е битен bull market. Оние кои што купиле сега, дали ќе добиеме нов all-time high или ќе се вратиме до претходниот, ќе бидат апсолутно во профит. Многу. Нов all-time high е само threshold згора на самиот сладолед, да речеме. Значи, сега за сега, и само допирање на нов all-time, на потенцијалниот all-time high кој што го имаме во претходниот циклус, би бил сосема солиден за нашиот профит. Она што исто така е многу битно, што сакам да го напоменам, ако се сеќавате за Rainbow Chart, тоа што го разговаравме, тоа е уствари самиот Фибоначи циклус, фактички, но на некој начин направен соодветно надвор од bubble data, односно се земени само податоците на нормалниот циклус на движење на цената без blow off top. Така да во оваа ситуација она што ви го кажав е, нели, што вели fire sale. Значи кога се наоѓаме во овие плавиов дел најздола, најдобриот момент да купите биткоин. Гледаме дека и ова под самиот чарт еден ден ќе биде историска можност која што ќе учиме дека луѓето што велат, да сум бил во тој период да знаев да купев. Стандардна работа, верувам дека буквално тоа и ќе се случи во иднина, но нели, останува да видиме дали сме биле во право или не. Јас се уште мислам дека сме длабоко во право, со тоа што конечно почна да се враќа нагоре, затоа и ви реков. Неодржливо е цената да се движи надвор од Rainbow Chart. Затоа што сите оние кои што го следат овој индикатор се свесни дека сега е моментот да купат. Така да ова беше уникатна можност да се купи на една од најпозитивните цени, која што можеби никогаш веќе нема да видиме во биткоин чартот. Така да во оваа ситуација е многу позитивно тоа што купивме во овој дел, барем ние како тим се надеваме дека го направите ви и тоа, со тоа што гледаме дека постепено веќе почнува да се враќа нели биткоин цената во самиот чарт, односно во оние најдолни делови на Фибоначи секвенцата на целиот биткоин прайс чарт. Следна интересна работа. Ако се сеќавате, веќе поработивме на овие три, само на кратко ќе исполнеме уште еднаш, ова се три индикатори кои што ни покажуваат кога е најдобро време да се купи и да се продаде биткоин во однос на различен тип на да речем превземени податоци. Значи, the Puel multiple беше за майнерите, со тоа што се сеќавате, значи најпозитивно да се купи, најлошо да се најдобро да се продаде, во однос со тоа кога имаме нели најактивен број на майнери и истите се во позитива со купањето и обратно кога имаат во зелениот дел кога истите се во негатива во однос на купањето и има најголема загуба. Така да во оваа ситуација веќе сме надвор од ова поле и тоа длабоко. Ако се сеќавате, ние последно беше во овој сегмент кога кажавме дека на вистина се ногаме најдлабоко што може на the Puel multiple значи чартот, каде што во оваа ситуација ни покажуваше дека на вистина овој е моментот за дно. И тоа се потврди. Сега веќе се ногаме над него, што дополнително ни покажува дека дното е утврдено. Можеме да погледнеме дека R hodl, ова беше уствари, ако се сеќавате, целиот supply заедно со оној кој што доаѓа, спореден со биткоин во однос на тоа кога последен пат напуштил нечие портфолио. Значи, практично земена последната цена од напуштено портфолио, од едно во друго, односно кога се продава и се купува. Така да во оваа ситуација гледаме дека и овде имаме исто така потврда, односно самиот индекс само што не излегол надвор од ова зелено поле кое што досега во два наврата ни покажуваше каде е моментално самото дно во 2013 и во 2015 и во 2019, после самиот bear market.
Значи и овдека испаѓаме надвор тоа поле, ни покажува дека дното е зад нас и повторно MVRV Z-score е на некој начин во однос на неговата fair value. Значи дали е под или над вредноста на fair value, со тоа што секогаш кога се наоѓаме во зелениот квадрат, гледате, апсолутно дно 2018-2019 година, апсолутно дно 2013 година, апсолутно дно 2022 година, со тоа што само што се најдовме над ова поле, уште еден фактор кој што ни покажува дека сме го утврдиле дното. Иако, нели, гледаме дека повторно можни се корекции надолу, но најчесто тоа не е случување, барем гледате. Значи во 2011 година и да сме добиле корекција да била многу повисоко на цената. И да сме добиле корекција да била многу повисоко на цената 2013 година. Истата ситуација и овде. Цената била веќе многу повисока кога сме добиле корекција назад до зеленото поле. Така да, ова уште толку ни потврдува дека голема веројатноста дека конечно завршивме со апсолутното дно во bear маркет и се придвижуваме нагоре. Но гледате сами дека имаме многу сегменти на пазарот кои што мораме да бидеме внимателни. Првиот е самата рецесија која што треба да видиме дали ќе биде прогласена во март. Потоа, што се случува со вестите за Genesis, вестите за Mt. Gox, кои што може да се вратат, исто како и FTX, во однос на продажба на или масовен дамп на токени и коини, кои што исто така може да не удрат, но сега за сега имаме доволен дел, односно онаа тампон зона на цена, која што и да се случи да паднеме, имаме солиден простор каде да паѓаме без да утврдиме ново дно. Затоа и ние се уште имаме 20% на нашето портфолио во случај да се случи било каков тип на корекција која што не можеме да ја предвидиме. За нас DCA досега покажало пред кој bull маркет дека е одлична стратегија и гледаме и во овој дека во bear маркетот сега за сега ни помогна да се алоцираме сосема солидно до потенцијалното дно кое што се уште не е потврдено, но ако е така, ние моментално алоциравме одлично во однос на нашите очекувања за она што го очекуваме во овој bear маркет. И како и секогаш за самиот крај, 460 дена. Луѓе, не се брзајте никаде. И ако не сте успеали да алоцирате, чекајте на корекција. Значи корекција мора да се случи порано или подоцна. Не можам да ви кажам дали исто да ќе биде солидна и дали ќе ви одговара, но да купувате на памп секогаш е погрешно и тоа неколку пати досега и нас не се случило, верувам и вас. Така да тоа е една најдобра лекција која што може да научите за жал, но мора да научите на потешкиот или полесниот начин. Како и да е, имајте го тоа во предвид дека имаме уште многу голем период до следниот халвинг, кој што досега ни покажал дека е еден од главните двигатели за оној blow-off акција во последната година од bull маркетот на биткоин во претходните 3 циклуси. Така да, имаме многу време, затоа и постојано напоменуваме дека битен момент во целата оваа ситуација е да дојдеме конечно до оној една година пред bull маркет халвингот, извинете, пред биткоин халвингот, за да можеме на вистина да алоцираме што повеќе, нели, во овој тек на движење нагоре, иако нели веќе сте го алоцирале вашето портфолио, значи од овој момент па натаму што и да алоцирате ќе оди нагоре. Значи барем досега тоа се покажало во 3 bull маркети и да се надеваме дека тоа ќе биде повторно така, затоа што уште еднаш ќе напоменам, досега биткоин циклусот не излажал и јас не гледам причина зашто би престанале да го користиме сега. Така да тоа е се што имав да кажам за моменталната нели анализа. Уште еднаш ќе напоменам, ние не правиме како канал анализа на мали интервали, со оглед на фактот дека не сме заинтересирани за 4-часовни анализи, затоа што се премногу непредвидливи. И таков тип на анализа може да доведе луѓе кои што гледале само едно видео на нашиот канал да се вратат и да кажат па вие рековте нагоре, он тргна надоле, значи затоа ќе напоменам уште еднаш. Се занимаваме со макроанализа. Ние сме DCA инвеститори на циклус на биткоин во биткоин и во разни алткоини и затоа не правиме таков тип на мали анализи од интервали од, не знам, 1, 15 минути, 4 часа, така да тоа не ни интересира. Кога го правиме затоа што има некоја потенцијална вест која што треба да ви ја доловиме, но тоа е единствената причина зашто го правиме тоа. Сега за сега, ќе напоменам уште еднаш, корекција е неминовна, дали тоа ќе биде утре или по една недела, уште еднаш ќе напоменам, корекција е неминовна и посакувана со оглед на фактот дека таквата корекција ќе ни даде потврда на ова дно кое што моментално го направивме во ноември 2022 година. Како и секогаш знаете и сами, работиме за вас постојано, гледате дека без никаков тип на капитал и профит го правиме ова со цел нашата заедница да се постави многу подобро во следниот bull маркет. Во следниот период сакам да направам едно видео во однос на политиките на ВЕФ
и како истите сакаат да се постават на пазарот. Значи го гледавте видеото, ако не, ќе ве замолам погледнете го, затоа што е доста битно за CBDC, затоа што CBDC ќе биде еден од главните компоненти против кои што не дека ќе мора да се бориме, но ќе мора да научиме да живееме со него, со оглед на фактот дека нема да имаме избор, значи никој нема да не праша, само еден ден ќе не извести дека треба да отидеме да си ги смениме своите кеш пари во дигитална верзија на private ledger на централна банка, со цел да можеме да имаме онлайн пари. Така да имајте го тоа во предвид дека нема бегање од тоа, но доколку не сте го погледнете ова видео, погледнете го. Моментално имам да речем еден од членовите кој што работи со мене на собирање на информации за ВЕФ и за приватните приватните криптопроекти кои што моментално се обидуваат да соработуваат со него. Тоа сакам да кажам дека ќе биде видео во кое што сакам да ви покажам дека криптопазарот нема опција и начин да се развие без капиталните добра на институциите. Така да нема бегање. Ние мораме да добиеме регулатива, макар и лоша на почетокот, мора да добиеме регулатива, за да можеме конечно да го добиеме она што ни е потребно, а тоа е институционална поддршка и институционални пари, за да може оваа технологија да се искачи на следниот степен кој што е потребен за масовна адаптација во светот. Без регулатива, без институции, овој пазар не оди нигде, затоа што ритейл секторот толку е неговата моќ. Гледате и сами, значи претходниот циклус беше прост показател дека моќта на циклусот е таа, доколку останеме со ритейл инвеститори. Додека институционалната моќ која што ВЕФ за жал ја контролира, може да дојде само доколку некои од овие проекти конечно се пробијат и успеат да го натераат ВЕФ да ги имплементира преку своите институции. А тоа моментално е една од работите кои сакам да ги обработам во видео, каде што оприлика 15 проекти, според сознанијата на еден од нашите членови, кои што моментално истражува. Кога ќе имам соодветен материјал заедно со него, ќе напоменам кој е неговото име, кога ќе го имаме ова видео, ќе го направиме ово во едно соодветно видео за да ви информираме дека сакале ни или не, тоа го разбираат и самите криптопроекти, дека таа е таа битна поддршка која што ни е неминовно круцијална за да влеземе во следниот стадиум на апсолутна адаптација на целиот свет, што нас ќе ни донесе огромен профит. И тоа е уште една силата на оваа заедница која што гледате и сами. Огромен број на информации кои што ги добивам ги споделувам со вас. Кога нешто е битно и добро, го споделувам заедно со името на лицето кое што го дало до мене, за да знаете дека ова не е само наш канал, ова не се само наши информации, ова е од вас за вас. Така да гледате која е моќта на заедницата. Колку поголема заедница имаме, толку повеќе информации, толку подобро ќе се поставиме во овој маркет и толку подобро ќе можеме да ги најдеме оние моменти кои што може да предизвикаат нагли падови, нагли растови и слично. Затоа што верувајте ми, македонската заедница има многу луѓе кои што работат во битни, да речам, институции, во големи корпорации кои што имаат допир до на некој начин сензитивни информации кои што може да ни помогнат за тоа да се поставиме уште подобро во овој BR маркет. Така да имајте го тоа превид. Заедницата е она што моментално може многу да ни помогне, а тоа сте вие. Така да препорака од вас за нашиот канал може многу да помогне. Луѓе кои што се уште сакаат да научат за крипто, гледате и сами имаме се уште многу време до следниот bull маркет, но сега е моментот да научите, сега е моментот да се едуцирате, користете нашата материја, ние бесплатно ја направивме со цел да ви помогнеме вас да се едуцирате и на тој начин да добиеме заедница до едно ниво на крипто писменост која што може понатаму да се развива заедно и да допринесува со размера на информации. Така да ви благодарам за вашиот инпут во нашиот канал. Се додека вие работите со нас, ние ќе работиме со вас. Секој тип на информација е добре дојден, слободно пишете ни порака, овдека сме да го обработиме тоа и да го вратиме на заедницата назад на нашиот канал. Ви благодарам. Во текот на утрешниот ден ќе гледаме да го направиме и видеото за Binance, односно BNB Coin. Ќе гледам да го средам тоа, да се надевам дека имам доволно време. Понатаму, продолжуваме со сабота вести. Недела ќе видиме, можеби ќе најдеме нешто поинтересно за правење, ако не, сигурно би требало да имаме и подкаст, зависи тоа како е Никола Слободен. Останете со нашиот канал и понатаму, гледате дека скоро секој ден има нови вести, нешто ново за гледање, нешто ново за учење и следете нашата програма како и секогаш. Поздрав од Криптогамиџија.